сите оние земјоделци на кои земјоделството им е основна дејност и ќе имаат приход до 1 милион денари во тековната година, персоналниот данок на доход кој што во текот на годината им се задржува, на крајот ќе им биде вратен целосно. Со тоа, досегашното ослободување до 300.000 денари приход ќе се претвори во поврат на земјоделците со основна дејност што имаат приход до 1 милион денари. Тоа значи дека околу 65.000 земјоделци на почетокот на секоја година на своја сметка ќе добијат износ еднаков на задржаниот данок.